Иако под пластеници, компирот ќе доцни со бербата. Лошите временски услови го одложија производството и на оваа земјоделска култура. Димитар Иванов од Нова Мала одгледува млад компир во затворени и контролирани услови. Минатите години, на почетокот на април, веќе започнуваше со продажба на компир по пазарите. Сепак неповолните временски услови изминатиот период негативно се одразија за задоцнување на бербата, која сега ќе почне кон крајот на месецот. Таа година ќе касне малку. Беше неповолна зимата и јануари и февруар месец, поготово кога требаш да имаш сончеви денови февруар месец. Тука не може да тргне да има добар развиток. И затоа со 15 до 20 дена ќе има касење. Земјоделските стручњаци велат дека од година во година се зголемуваат површините со компир под пластеници. За добивање на рано производство, производителите потребно е да изберат сорти на компир со покуса вегетација, а воедно треба да применуваат соодветна модерна технологија, норми на ѓубрива и наводнување. Често пати се случуваме или среќаваме кај земјоделски производители што користат, например, сорти на компир за рано одгледување, а во суштина тие сорти не се за рано производство, значи за овој период на одгледување, значи 60 до 80 дена или 90, тие одат на семенски материјал или набават семенски материјал кој што е за средно рано или за касно производство. Затоа потребно е при набавката на таквиот семенски материјал кој што не е баш така ефтин за набавка над компирот, треба значи да се гледа добро декларацијата, значи над семенскиот материјал, потеклото над семенскиот материјал, другите предуслови кои што се впишени во декларацијата, меѓутоа и што е најбитно, дали тој ќе се одгледува за рано производство, ќе се одгледува за средно рани, дали ќе се одгледува за во заштитен простор или се одгледува на отворен простор. Во последните години површините засадени со оваа земјоделска култура значително се зголемуваат, бидејќи компирот од оваа поднебје е препознатлив по својот вкус, квалитет и по многу достапна цена што е конкурентна на македонскиот пазар.